Благодарам, претседателе. Почитувана колешке Ласовска, и првичната идеја, и вторичната, и секоја наредна, која е поврзана со овој закон за задолжување, за унапредување како проект за унапредување на основното образование е поврзано точно со унапредување на квалитетот на основното образование. Значи, не станува збор овдека за никакво поврзување на ова задолжување, како што кажав и во моето објаснување кога дискутирав, со концепцијата која што претставува една друга дополнителна додадена вредност во мозаикот кој што значи квалитет на основното образование. Самата кажавте, ама го истакнавте само оној дел од анализата која што беше направена од релевантни светски институции кои се бават со образование, USAID, OECD и други кои што учествуваат во анализа. Вие само потцртавте дека дале добра оценка за Кембриџот, ама не било добро спроведено и не биле навистина направени услови. Во таа анализа имаше и многу други забелешки. Беа детектирани слабостите. Беше детектирано дека реформите бавно се спроведуваат, дека не одговараат на нашето образование, дека резултатите заради немање добри услови, добра клима за работење, заради застареност и несоодветност во одредени делови во образовната политика, односно во програмите, и заради немање на нагледни средства, неусовршување на наставниот кадар, всушност и немање добар разработен механизам за следење на квалитетот на образованието, точно во овие детерминанти во кои што и се движи, односно компоненти распределбата на средствата, ви тврдам дека ова што го правиме сега го правиме за доброто на образованието. Не е поврзано со тоа која концепција ќе биде. Секако дека таа концепција што ја истакнавте, Кембридж, пак и од населението, од јавноста, од учениците, од наставниот кадар, беше дочекана навистина многу негативно. И сега, немој да ми кажувате вие дека ако нешто излегло во етерот, се разгледувало, се дискутирало, се направиле одредени контакти со стручни лица, се вклучиле и експерти, кажале позитивни, негативни забелешки во однос на концепцијата, дека е подобро, полошо да се спроведува тоа, кое што сѐ уште не е дојдено да видиме како ќе изгледа тоа интегрирано образование, дека е подобро воведувањето на Кембриџот 5 дена почнување на учебната година. Ни припремани наставници, ни јавноста, ни ученици, ни пак и припремани услови. Значи, сѐ е направено за подобро и поквалитетно основно образование. Ви благодарам. Благица.